другар во триумф од жнеа. Тој гордо ги газеше телата бедни што стена, тажни стоновите беа. Пред очите наши затрепкани бутла, тој беше демон што сечеше тело. На одмаздак властник да казнува секогаш решен насилни плячкашки дела. На смртен тој никако веќе не личеше сред оние борбени час. Ahora me da la canción de la... Мајка Македонија е многу ослабната. Откако роди големиот Александар, откако ги породи светите Кирил и Методија, оттогаш мајка Македонија лежи на своето легло ужасно изнемоштена. Но мајка што роди вакви синови, во иднина ќе роди и други како нив. Ќе произведе уште многу кириловци и методиевци, кои ќе бидат светилници на нашите училишта и столбови на нашата вера, и кои ќе го прославуваат македонското име. Не е ли голем срам за македонците, кои едно време преку Александра Великого го покорија цел свет, кои после преку светите Кирил и Методија покрстија милиони словени и ги просветија. Денес ние да бидеме најдолниот сиот свет во просвештенијето. Пискотници се слушаат од Галичник до река, што тешка несреќа ги збраи мажите и жените да гласи тажна ека и навева салкопи зла. Дал град по линијата житородни ги беше фатил, ил ројот скакуци се вдал, дал султанот Арачлии час пред време им пратил да збира арач луд без жал. Ни град по линијата житородни ги беше фатил, ни ројот скакуци се вдал, ни султанот Арачлии час пред време им пратил да збира арач луд без жал. Та Кузман, јунак славен, падна убиен од Гега. Тој Сердар Прочут падна в бој и ќе ги гази плячкаш од планините ли сега да ги брани нема кој.
Земјоделци, служители на Деметра баш така шепотаја за гласот зол, а жените штом чуја писна од силна мака и коси корне од бол. А гласот растеше и голем станата се дигна ко боре брзо крил. Во сите ближни села толку брго не стигна тој несреќен и кобен глас. Бедните ги гледаш солзи леат и момите за света чест. А земјоделците ковтрештени од ровија беа на таа толку жална вест. Во пролетна вечер задумано почува една жена, седејќи на прагот, со раце на колена. Пушката светната летна таа ја милува плава. Насредна е доба и јадра, и сосема здрава, кршна и херојски силна. Изваја на амазонската незина става, вистинска личота милна. Годините не ја намалиле онаа убост, на лице свежест се гледа. Младешката сочност не ја беше сменила грубост. Таа е кутрата Неда, несрекната, достојна мајка на Кузма. Седејќи в хаос од мислите мачни, во земјата очите беше ги впила, бидејќи сонила соништа мрачни. Подпорните греди од нивната куќа се ведат паѓаат шумно во мракот, но насред уште останала самотна греда, ама да потпира јако. Но и неа, бесно огнооки змејови страшни силно ја тресат од темел и куќата најпосле паѓа. А купишта прашни станаа гробови неми. Содвртно со од себе сонот го турнува. Мислите црни ги гони. Но пак ја обградија мрачните слики од сонот ноќеска што и се сони. Штом шушнува нешто смуртеното чело го крева, сигурно синот и ке е. И пак го наведнува како вената трева зашто чеканиот не е. И зошто жали вдовицата минувач тажен, солзите свој ги трие. За смртта тој не се решаваше прв да и каже од нас злото го крие, бидејќи беше единствена потпора, левен, чедо на мајка си првно. Страшилиште беше за харпи и албанец гневен сегде што грабаше стврно. Но оганот, котел од мајката не го клава. Вода да стопли за толку саканите капнати јунечки нози и глава. Него го носеа волком. Се надава кутрата. Пак да го пречи како кунчи ке разигра стројно. Тој силниот цар на сенчестите планини тогај помил и станува тројно. А Кузман, честопати гонеше плячкаши кој плячкаа секаде смело. И силени горец со другарите свој победник идеше в село. Но одеднаш се слушна како некој стапи со толку тивок шум. Четворица на тажени арнаути без капи, по селскиот се движат друм. Испотени мртовецот го носат и во тремот го внесоа тој товар скап. А луѓето се собрале кај мртвиот и нему му приковале свој поглед тап. И чиниш овој народ клет, во тој миг го оплакуваше несвидното нови свет. Кај трупот Кузманов со тага кој не држи. И уште крвав беше тој. Ја копка земјата и лад со гривата му држи. На стопанот и другар свој. И мајката истрчува со стапка трепет полна. Се двоуми носал за миг. По плачот општ се сети дека веста беше болна и танок таа пушти крик. Да, како лавица, што дрско ловците ја гонат, а плодот и го крадат прв. А тогаш и најтврдиот од очи солзи се. Го стигна жалта својот врв. Плачовите се носеа се уште, а не да црна крпа пак од главата си фрли. Повтор косата ја пушти, а плачот стана толку јак. Малодушни земјоделци, истајте се од дворот! Им викна мајката со гнев. Јас сакам да го видам. Мокнете о створа и гледајте си на својот грев. Доста му беа плачовите, пискотите милетни за награда во овој час. Над вашите невести и керки плачете обедни, бидејќи за нив нема спас. Та каква надеж од сега вам ќе ви носат дните? Го нема кутри Кузман ваш, кој како своја зеница ве чуваше вас сите и крајот свиден роден наш. По
Во викот мајчин народот стаписано се стресна и пати стори не зема. Со коси пуштени се фрли коменада бесна во својот мртов син од жал. Плачејќи студената ја гушна глава како бршлан кој што јавор млад прегрнува. Се припива до таа тенка става. Над овој толку тажен створ се збраа многу жени и шепнат тие збор по збор. Ко миловидни ластовици ја делат од трупот. Толку студен, толку мил. Кој гласот женски може да го слуша мирен? Велам, кој смртен толку корав бил? Албанците гологлави пристапија со почит, со раце скрстени. Тој час најстариот се доближи и вземи удри очи, па прошепна со искрен глас. И вестен ти да плачеш, има зошто. Биди силна, ти изгуби о мајко джин. Народите ќе пеат колена со уста милна за делата на твојот син. Да, слугите на Арес ке го слават мајко, сето што тој го сторил подвиг смел, и сите певци ке те слават секаде по светот со еден занес толку врел. А ако сакаш, почуј, немој солзи да те душат. Ке раскажам што знам за се. Знам, свето е за херојство и подвиг да се слуша. Се молкна, сегде тивко е. Пуштајки го денес изутрина на волја гласот, чето од стомина сврати, во стан, но да дадеше Бог да не тропнеше часот смрт што на сите предвреме им прати. Зар некаков демон кон пропаста стрмна не турна? Браќата мои под ридон корибите насово тогаш в борбата бурна да се препелкаат видов. И мајка над синот и жена над мажот ке кука, ке го оплакува мрачно. А ние, од бачило што се наоѓаше тука, грабнавме обнови алчно. Се спуштија и други во стан, и по куките вични бараа пченични лебој. Доведоа оттаму 10 ергенчиња лични, некој да служи ни требал. Но Господ на робието виде од вишното небо колкав е нивниот ужас и нададе уши, стенчивиот глас да го слушне, плачот на тие што служат. Кокамшикот Бога од ненадеж Кузман се јави, намислил ужасни бојни, дружината вешто ги одра, потем ги стави на ражен бравите гојни, а крвта се впиваше каде што капеше в земи. Подоцна судбина била, на истата земја, в црвени порои темни крв да се пролее, сила. Од окото Божие на кривдата, чедата не ни да се зацкријат каде. Запаливме обнови, над нив дружината спрема обнови 10 да кладе. Штом се изливиот оган ги испече добро, откако жарот се згаси. Под дебели сенки дружината се собра, песната долго се гласи. Врз месото како бразокрили јастреби ние се изнафрливме гладни. Штом некој од жедност посакаше вода да пие, служеа децата страдни. И откако се насити секој, со децата смеја почна. Плапотеше се што, од сегде претерани смеите војнички беа. Ко беа тие нешто? Да, солзите на навредените целата утрин ко беа лошо над моите. Ко трендав и лалов црвенеа децата кутри. Остро ги укорив своите. Но незапирливите млади не разбраа тога и старецот зошто им зборел, бидејќи од маздата пратена над нас од Бога, висела веќе од горе. Блескавото сонце се беше искренало право над нас на небото. В бесен од ненадеж среде виковите диви се јави конник со јунаци 10. Албанецот решија злочинот да им го плати. Кузман ги запре со глава. Им влеа тој храброст и веднаш ка гласник ни прати. В борба не викаше, страва не минеше од нас. Од смртта исплашени тога изедовме оружје в рака. Чувствувавме дека ни мрзнеше крвта. Па кога Кузман
сред јарост и мака се провикна. Бидете смели! О, деца на река! Нечестност неке не плаши. Спомнете си кој ви навредувал земја и нека срцата охрабрат ваши. Иако со виното, вдовица вашата силна жетја згасила медно. Илако ви бацило рака, со насмевка милна сираче, нејако и бедно. Илако гозби, сте имале почесно место кое е гордост, би рекол. Илако здравицата вам ви се здравила често, здравје ви посакал секој. Па, да се присетиме ние за тоа и нека да се покажеме смели. Да не речат дека сме туги на честа и дека фалби се нашите цели. Најуриш! Судбината ни е во скутот на Бога скриена, иста и сретна. Тој викна и разбуди смелост кај сите и тога и јурно конникот летна, држејки в рацете сабја, дамаскалија, лута двоостра сабја од челик. Со викот и галоп го следеа конјот на Кузман 10 јунаци смели. Како вихрово на далга се впуштија в бојот. Дишеа лутина страшна, а гегите паѓа и го остава својот врел труп на земјата прашна. Но борбата нерамна беше. И како што бива, дадоа и тие жртви. Та не беа челични. И нив ги родила жива жена и паѓаа мртви. А тогаш ја зеде врз грбот тежината сета син ти неизмерно сака. Косторачен гигант сам против албанската чета беше се испречил така. Се носеше конјот по желба на силниот вјавач, виткав ко змија на оган. Пробиваше пат спасувајќи на херојот глава, зашто го сакаше многу. Го тераше конјот ко молња и без да го запре, погледот ровија му беше, а ударот гигантски задава назад и напред, смрт за албанецот грешен. Штом опасност видеше Кузман од негде, тој тешко мафташе оружје лебно. Во погледот, острина, а од нас пак потече жешко крвта пролеа на бедно. Со ноздри раширени ржеше конјот во пена, другар во триумф од жнеа. Тој гордо ги газеше телата бедни што стенат, тажни стоновите беа. Пред очите наши, затрепкани в уплав, тој беше демон што сечеше тела. На одмаз за гласник да казнува секогаш решен насилни плячкашки дела. На смртен тој никако веќе не личеше сред оние борбени часови. Под сабјата негова паѓаше албанец беден како под црпови класови. За таа наша пропаст, жал на Махмуда му стана. Се спушти како орел тој. Разбеснето со шпорите тој шибна конја врана со Кузмана да стапи в бој. Спроти него се исправи. Под црна веѓа густа од маздата ја собрал бран. Тој зеде враца оружје огнодишни, а в уста стегајќи остар јатаган. Од двете оружја се слушна пукање и сетне два куршума со пискот зол излетаа барајќи месо. Едниот го сретна. И Кузман сети силен бол во рамото. Кај отлево клучницата со зглобот лопатниот го крепи дел. А другиот во правта закачи свирејќи злобно, но без да сретне жива цел. И Кузман, горчлив насмев сал на својот враг му прати. Се исправи на конјот жив, та дур на Махмуд му се здаде јатаган да фати, испреварен му зајде здив. Ја крена Кузман сабјата и одлево и кратко ја замавна врз врагот клет. На она место кај што гордо гртланот на вратот на телото се подал сет. Не се спротивстави ко скената и јака маса на секот, што во овој миг до мишката делејќи меса сосем лесно стаса. И Махмуд пушти грозен крик. Да.
Така дрвар лесно сече гора гранка здрава. Од дабот толку силен, стар. И прво падна раката со таа руса глава на мојот храбар господар. А потем падна и се урна снагата му цела врз оној грозен крвав куп. И бликаше на земјата во струи крвта врела од уште топлиот му труп. Јуначкото тело на Кузмана беше од рани лути и шарано цело, што беа се пробиле лесно низ ребрата збрани седов на трешните делови. Од крвта ненаситен, се уште водеше битка лутина гневна дишејќи. Од раните бликаше крвта, но се уште бритка мафташе сабија беснејќи. Подсекира давот што бури победувал, така смртно под рани се веде. А потоа паѓа од моќната дрварска рака, ама врз дрварот беден. Албанецот тоа го раскажа. Мајката, која беше изумена сета, што ова го слушна, над маката бескрајна своја затажи, припадна клета. Од ненадеж народот врати со плач на плачоите, како бран врз бран во брегот. Штом примолкна плачот, албанецот пак меѓу своите продолжи повтор за него. Не тажи го жено ти сина си Кузман, бидејќи Господ во рајот го прати. Неизмерни сласти му нуди и само плачејќи душата ти му ја матиш. Бидејќи тој падна со своите, бранејќи ја со нив херојски земјата мачна. А некако злосторник кого теми да го гони, фрла во јамата мрачна. И некако здушен од наказ, ил прогниет, гладен, некако удавен в браној, и некако жена што потајна болест ја јаде, туку од јуначки рани, да, не од недостојна смрт. За насилнички дела отплатник беше, знаејќи да одмазди смртно за својата дружина цела. Голем страв сегде ширејќи. Во страшната борба тој отепа не еден гега. Јас ќе ти раскажам за нив. За нашите најарни херои кои подлегнаа сега сите под лутите рани. Во борба не победив широкоградиот Јакуб, кој што со подвижност лесна за папокот Карала го беше фатил кокален, на земја го беше треснал, утробата само историо. Потоа Рушит, сиот во позлата бојна, од чија што песна и свирба трепереа уши, опитен човек во војна. И Селман брадатиот, татко му кому му пратил поздрав без веќе да жали, бидејќи за крвта на брата си го беше фатил и глава му одзел на Али. И Ахмет, од сонцето спален, што весел некој си кадија грешен, врз комшиска жена, ставајќи изгнасена рака да ја обесчести решен. Абдурахман, куршумчи наместо секогаш паѓа, најди му рамен во светот. Без никаква мака со сигурност, безгрижно гаѓали немалечки птички во летот. Оловниот куршум овој пат не погоди ништо. Сиот избезумен, мажи да паѓаат виде. И падна во вечните сништа. Остави мајка да тажи. Живееше тој во Малесија, каде што секој кога ќе тропнеше наврата наоѓаше заштита. Ако настопан од некој од нив му убили брата. А скриениот може и султанот да му го бара заплачувајќи со колеш, па макар по цена на крвта. Не ќе му го дадат онега помош што молел. И Емин што рипна во реката во дримот, та чија матица брзо го сплечка. Бидејќи некогаш со невооружени вразија пијан се беше спречкал. А тогаш некаков рибар од водата што беше минал го беше спасил со сила. Но жицата од неговиот живот Кузман ја скина. Судбината таква му била. Чаниок, гостоприемив, куќата чија што често беше за секого отворена.
Роден во планинско место каде што живеат смртници смешни. Веруваат во Аллах, во Христа. Мешано празници слават. И оџа и поп на гробиште исти обреди свештени прават. Па син му на Абдула, Елиас, кој да не чуете лагав надпревар кога ќе збесни како ластовичка беше, нималку не оставајќи траг в правта по нозете лесни. Но нималку не му помогнаа нозете ете. И живототворените зраци изгасна. Остави вдовица млада со дете, малечко детенце враци. И најпосле дивиот Махмуд, кој што беше во се што бик меѓу стадото бесно. Го викавме војвода, Господ, што наумил нешто веднаш го вршеше лесно. Нам водачи тие ни беа. Без Бог да ги штити, смртта ги однесе ледна. Јас не можам да ти ги изнаредам сите, па нити да слушаш женот и седна. Од крвта на стомина борци сред викови диви. Земјата прокисна меко. Останавме само четворица албанци живи што го избегнавме секот. За награда, ние од стан го донесовме синти, толку нажалени сите. Да не биде храна на птиците грабливи, ниту плен да им стане на пците. Да нему му прилега погребение свето. Нека не разбере не да юначкото како го цени албанецот сето. Често од одрин ги гледав зачудено русите. Восхитен бев на синоите кои Лада ги даде. Слушајќи му на шкодралијата, каде да отидов, гробове видов. Но каде да одев, да скитав. Јас не сретнав поинак човек жена од синат и твој сакан. И блажени нека се твоите гради се довек што го охраниле така. А куќата што ги чуе твоите плачови, вечна ќе остане за нас. На твојата порта не ке трупнат албанци кои бараат гозби или храна. За гегат рајата полна трпеза ќе даде. Рајата има се гледа. А јас вечно ќе го почитувам покривот каде Кузман го родила Неда и каде таа поднесува голема тага. И пред тебе клетва ќе ветам. Албанецот не ќе згазне на зборот и лага не ќе е клетвата света. Со почит пред телото мртво Кузманово рака гегите кренаа веднаш. Тупаници стиснаа силно, пред мртвиот вака клетва изрекоа едно. Се колнам јас, јунеку, никогаш мајката твојата не ја нажали гега. И нема да позволам еве на зборот си стојам, смртник да пречи од сега. Се колнаа гегите, колено чисто на тие пелазги слави. А не да, со закован поглед кој омраза молња се крие гледа во водачот бледа. Ков трештена беше, молчалива риба, но одеднаш бликна болката пуста. И тежеше в гради, ја натера гневот, та луто викна ми чината уста. Зар повтор со злосторни ужасни мисли сте полни? Скитници, грабливи страчки, зар пако разбойници кроите некакви волни убиства, кражби и плячки? Зар не се сеќавате клетници Божјата рака како ве разори смачка? Ил диво се смеете, син ми, што загина сакан? Мислите час е за плячка? Но и други борци ги воскресне река. И водич нивник излезам в гора. По вашата трага ќе тргнам и по вас ќе одам. Јас да ме уништам морам ил мртва ќе паднам. Зашто ми е животот, ако син ми не одмазден ке? По бојот ќе побарам смрт, но по желба на Бога може и триумф да крее. Јас сина да видам, ќе жртвувам живот копнејки. Сини со радост ќе зберам. Но залудно ти ми го фалиш кој јунак, бидејќи враг си го не му повера. Дароите на врагот се омразени, храброста нема што да ја фалите вие. Го неќам ја венецот никакве што го спрема, помисли други што крие.
Расплакана албанка косите си ги кубе фалби на Кузман во плите. Бидејќи во оваа слава и подвиг убил можеби маж или дете. По кротката раја во нашата клетва се вели гегите храна ќе зберат. Салмојата куќа ќе биде честувана, нели? Клетвиве не се завера. Со таквите клетви немој да мамиш, света е куќата моја. Со барут и железо полна не ќе ја срами не да роднија своја. Ке дојдат ли со вас мнозина плячкаш и стрвни, вас ќе ве дочека смело. Со Божјата помош во борба со душмани крвни в крв ќе запечати дело. Ти велев често, Кузмане, не ризикуј ти живот, не легувај во бојот пак, но ти опасноста ја презрив пресрет на дивиот мулет на знак. Но нарамо вие го носевте седми до овде, голем пат вие сте прошли. Знам нечесно ќе да почнам со играта овде, зашто со милост сте дошли. И затоа, нека се заколне секој. Нека се заколне дека не ќе врши грабежи, се дури постои векот во намачената река. Земете ја инаку клетвата назад и така денес да почнеме битка. Јас не можам среќна да бидам се дури страдниот народ во мака се битка. Им рече, ја гледаат збунето гегите неа. Лик на природата само. А луѓето сида со трепет замаени беа од необичната драма. И откако дадоа зборар наутите, секој од нив се заколна дека не ќе врши грабежи, се дури постои веков во намачената река. Го поткрена Неда Мртовецо, тешкиот товар во мајчина преградка лесен. Плачејки во бранови луѓе го гледаат ова, околу патот е тесен. Големото портиште скрцна ко бикова рика, дворот се начичка добро до народот и од неговата таговна вика. Сите пак не ги ни собра. Сред плачот се стегаше народот надвор и благо секој на мртвото тело Кузманово сакаше да му се доближи, да го бакне неговото чело. А Неда, носејќи го на раце, лесниот товар, силно овкајки, се качи по ретките високи скали. Гологлава, нова стихија разнесе плаче. На постела таа го стави Мртовецот, каде жена во црнина цела рамнодушно чекаше. Врз глава таа му кладе крпа, копринена бела. Ти која си жено, што можеш да стоиш сред врели плачови студена тука? Калуѓерка таа е, Фотина, чие што челик срце в градите чука. В гроб темен испратила мнозина Фотина клета, нејната студена душа, гледајќи ја одблизу смртта, замрзнала сета. Страшниот пискот го слуша недостапна сала за солзи, но етеа, стои, карпа пред јароста бурна. Незиниот ум го зацврстиле молитви, кои идат од душата тмурна. Мртовецот таа го соблече, крвави порој, лута и не една рана. А мајката, браздите кога ги виде, без бореко поулавена стана. Тресејќи се целата, очи со расести скајки, в пот се изоблеа ладна. Еринија чинише збрка, со глава колисјени шајки таа полумртва падна. Да дојдоа жени, од подот го кренаа тие нејното немокно тело и почна со студена водица некој да трие, недино високо чело. Но откако дојде на себе си кутрата Неда, отвори полека очи, штом поткрена поглед, започнаа пак да се редат, тажачки, солзи и безпочини. А Фотина мртвиот корито беше го клала. Вода го потури млака, што беше ја стопила Неда, чекајќи пред малку жив да се искапи така. Кој искапа бабата, кога го вршеше ова, среде тишината темна, монотоно сите ги редеше маки на јова. Посмев кон сладоста земна. Ко лице и песната бестрасна беше, но река в кристално корито чина, гонејќи ја полека лека, жепта на тие што мина. Да, баш така Библијата како со балсал ги слади неутешените гради. Зборовите параа срце на тие што таму собрани беа.
А само утехата стои пред кутрата мајка ко стена. Болката неа ја скрши. Свршуваше песната, ама опитната жена и со капењето сврши. На многута жени од мртовец, херој од река. И Кузмановото тело се провигна за да го кренат, па видоа дека телото цвет беше бело. Го кладоа на чардак, резбарско дело, не да по тажачки прати, најарни тажачки в село. За тажење досега нигде не слушнато Неда најпрво знакот го даде. И расплете коси, над мртвото затажи чедо. Рацете таа ги кладе врз Кузман. Се надевав. Ој Кузмане, дека како младоженец, взора девојките ќе ми те облечат. И тука кекнат весели, свадбени ора. Го украси резбар со цвекиња таванот од младоженската стаја. Канејки небочвата сите на свадбена вечер, фрие од виното таа. И пратив ме дарови на свршеницата твоја. Прстенот таа го смени. И наближи часот за венчило. О, злосторна моја судбино, како се мени! Но место да чуеш ти радосна, свадбена песна тажачка слушаш да пекам. И на место да ја брачна, о, јамата тесна бездушно тебе те чека. На рацете нема да залувам внуче. А ете каде ме остави. Каде? Се изгасна родот, а друго освен тебе дете немам. Не ми остана надежда. Го остави Творецот земен со еден и родот нечествуваниот раде. А мракот на смртта е голтна без милост и таа фиданка Бог што ја даде. На радата стајко му беше единствено дете. Ти пак, стајковата надежд, во битките смртта на сите вам венец ви сплете, а мене награди камен ми кладе. Да новата рана ја отвори старата. Денес, кутра да не бидам жива, над синот и мажот оплакувам одеднаш. Мене срцето в бол ми се свива. Се чуди с ужас и денес албанското племе, што јунак татко ти беше. Со славата побратен, Сердар, тој целото време беше на херојство решен. Ги плашеше како што зајак се плаши, кој бива гонет од изгладнет орел. Тој падна во дебарца, кај што со муча на живот и на смрт беше се борел. Ти остана детенце, утеха една во жалост. Бујно ко фиданка в гора, за подвигот татков со восхит, ти иако мало сакаше јас да ти зборам. Бегајки од шумот на твоите врсници, често нешто во мислите влече. Во сонот ги гледаше битките, а најаве место играчки имаше мечови. Со опашен, тежок меч често те гледав да шеташ пламено нешто шепнејки. За убиства жеден те гледав кај вирно леташ, невидлив бој ти водејки. Но откако порасна направи дело од кои душмански племиња страва се стресува. За тебе слушав од душмани твои фалби што тебе те слават. Штом татко ти загина сабијата твоја повторно ја прероди река, ко пиле што пиштало во орлови ногти, во која гега ја навредил сека домакинска куќа. Ти брзаш, мој сине, да земеш венец од лаври во крајот на блаженство, кај што не се знае болка и време, кај што таму, во рајот, од приказни можеш да сретнеш задоволства толку. Песни се нижат од гласој што не ги чул досега смртник. И бескрајно, колку што векој минат ко часови. Следлива да таму и татко и син ке се сретнат. Таткото сина ке гушне. Во борбите диви што сторила твојата чета од тебе тогаш тој ке слушне. Штом јунокот ке ми го гушне со насмев камилна, радосен ке ми те баци. А тогаш, набруго може би и мене в радоста силна ке ми подадете раце.
Денадеж од другите жени 2 хора, одгласувајќи код звона, за живот и редеа што рекол Кузман историја. Кој ќе го раскаже она што кога ќе тажат, жените над мртов го редат? Дојдоа мајките, чие што чеда со Кузмана паднал. Потем со Неда Кузман го тажеа тие. Жалејќи го Кузмана, тие над своето блиско толку неизмерно плачат. Да не стане плячка на псите, а лелек и пискот сегда во куќата јача. Но одеднаш Неда истрчува горе кој Елен. Народот гневно го кори. Ој орачи, мажи, не тажете вие, вели. Слушајте што ви се збори. В безполезно плачење зошто венеете така? Кому му се нозе телесни и снагата јака, нека би волите ги впрегне во коли и тргне во стан. Та и сами знаете, в праши на мртви 10 на јунаци лежат, скапи за земјата жртви. Та кога се мртви, дајте им на кутрите мајки, нека ги истажат барем. Тажењето за нив е награда што плакувајќи мајките ги им ја дарат. Свршеницата е таа Марија. И една надеж на Томе својот татко стар. Тој женски ред за наети со сновалка и даде, и тоа беше негов дар. Не пристигна свршеникот си мртов да го кити со росен погребен букет. Бидејќи не тажат во река момите, па нити го видел тој срам овој свет. Пред свадбата девојките, затворени копилци сред мечтите се носат рој. Нив Бог ги гледа. Вдзидот пак, ков кафе с птички крилца го кршат тие гласот свој. Ткајќи таа слушна плач, и мисла црна нези блесна в глава како нож. Ко гласните несреќата при неа, Томе влезе, лејки солзи како дожд. За плач е час. Свршеникот непријател го уби, трпејќи пораз во стан. Го тажат жените променети во црни руби, а плачот железен е бран. И жал, и мага скри девојката, и мирно седна пред својот нежен татко стар. Не заплака, а мени боја продирна и бледна, пожолтена ко килибар. А старецот си излезе, оддалече, мислејќи за кого да е мажи друг. Ој кутри, тој никогаш пијако копнејќи не ќе ја стисне преград внук. Штом сама остана, шамијата ја сметна в трепет и пушти веднаш жален вик. Распретувајќи долги коси врзни в тури пепел, го презре својот убав лик и писна в плач. Од ниво кој несреќа се лее, да тажен ли е живот клет? Од те спон со болки, ни закрвава тој ке од солзи препол мак и сет. И само в гроб, јас кутрата за мојта болна душа ке најдам сладок балсам. Ти, оддали свршеничката си сака да ја слушаш? Те прашувам кај ме напушти. Не ке видам пак на коњот да носиш трофеј боен, да стигнеш гордо в роден крај. Ни наоро сред младите ке видам ливе моје да блеска твојот пуснат в сјај. Зошто немам сабја јас? Да се немав тајки како јунак да летне в бој. И место тебе стрела албанска пречекувајќи го заштитник да падне в твој. А гегата крволочен, јас бесна ко ме нада би го раскинала со замп.
Само што од огнот борбен момата се плаши млада, незиниот е мускул слаб. Солзи шешки. Да ме чуе, молби Богу, пратих пред светиот му мојкен трон. И може Творецот на светот, жив да ми те врати, што мојот ке го чуе стон. Но кој од оној свет се вратил? Камо таков човек? Се уште силен е Харон, природните ги создал Господ, закони за довек. За мене не ги мени он. Ке служам јас во домот Божи. И во црна руба ќе бидам вечно тажна јас. Не ќе примам друг в постела и колку да е убав седур трае мојот час. Со плачките смилостувам. Ослушај ме, ти можеш да слушаш крик мој секој пат. Час побргу врзи ме со ливето мој Боже, то твојот рајски светол кат. Ти не си жив. Што моите очи сонот ке ги склопи, во сонот ке ми блеснеш ти, сред тишината. Во сиот сјајко целата ме опик оние што блеснат дни. О сонце, колку светлина ти прскаш уште рано и како влееш светло зрак. Штом Кузма не учествуваш, ти згаси во океанов да не грееш и надмор сплак. Проговори. И целата покукнина од темно ја претури од силен јад, а јадот толку растеше, го исплака без време избраникот на својта град. Крај Галичник постои риченце малачко свето, врби насадено сето. Шумули поточе брзо ко змија, течеки кристални води лејки. Сончевата светлина одвај процирнува таму. Сенчести гранчиња тук, кукајца се вести штом пролет наближи сам. Тагомно пресред и кука. И изморен патник поминува овде, седнува под некоја врба. Слушајќи го чрчарот птичи, што достига довде. Целиот пролетен врба. На гусла двоструна, свирејќи го ова седи просек сед. А јас пак прост заминувач минејќи една штука го запишав ова од ред до ред. Повторно со спомените. Делбата со себе си. Не ми треба, му вели делот кој заминуваше од него. Земи ги сите. Му рече и кини се низ улицата. Сончевите лачи му беа во очите. Доаѓаа маж и жена, одеа на кај него. Се разминаа и погледот му остана на очите на жената. Познат лик. Му навираа слики, спомените, сеќавањата. Ја познава. Пред многу години, кога не веруваше во Бога, беше со неа. Колку да се рече, ја навреди. Ја однесе во еден стан, не му значеше ништо, само колку да помни. Кога човек е помлад, не размислува за последиците и постапките, мисли дека е безсмртен и вечен. Ете сега го сретна Бога со неа. Во неа. Во сеќавањето, во затворениот чувствен спомен во срцето, истите очи. Крупни. Го заде гледа подолго отколку што е пристојно. Очи во кои имаше длабочина на бескрајен вир, од кој му се вртеа сеќавањата. Таа го позна. Беше со сопруг. Заборавил на таа случка, ама ете, во средба на самиот живот се сети. Се сретнаа. Го сретна некоја сила која го движеше светот да го потсети, да си спомне како било некогаш. Се е запишано. Се што сторил во земниот живот не се брише. Удира и тат низ одамарите на сеќавањата, постапките на животот. И на крај, кога душата оди пред Бога, се случува судот. Спомни, помисли. Им се сретнаа погледите, се разминаа. Но тој се соочи со сеќавање кое пременува и повторно сончевите лачи му го обелија видогледот.
Човек се менува во текот на созревањето, но остануваат створените дела. А на некој од нив не сакаме да се присетуваме. Сепак, гласот на делот кој сакаше да го избрка од себе му кажува: земи ги сите, твои се. Му вели неговото второ јас за сеќавањето. Кини Сапрудол усмејки се на глас, неговото второ јас, она кое заминуваше со зрелост и годините, неговите минати дни и постапки. Да преживе еден спомен за кој мисел дека е избришен и заборавен. Велми. Само Бог пишува и брише од книгата на самиот живот. Книгата срам, грев и страх. Деца,